драги сограѓани, ние сме луѓето кои ќе го урнат зидот. Добар ден и ви благодарам што сте дел од промените со кои конечно Македонија ќе тргне во правилна насока. Затоа, овие избори не се обични локални избори. На овие избори граѓаните одлучуваат за иднината на своите деца. На овие избори го даваме својот глас за подобра иднина која ја бараме сега. Во изминатите 4 години Скопје, како и Македонија, е жртва на една погубна политика, водена само од еден човек. Политика на самоволие, безвластие, беззаконие, криминал и корупција. Политика без почитување на нашето мислење. Впрочем, да бидам искрен, актуелниот градоначалник на Скопје не си го почитува ниту сопственото мислење. Има кој да мисли за него. И наместо како татко на градот, да не брани од нападните на другите, од насилници со нереализирани детски соништа, тој ги нападна скопјаните, најмладите, бранејќи го човекот што мисли за него. Таквата политика во Скопје направи многу ја дела, ја злодела. Злодела кои предизвикуваа отпор со континуитет кај граѓаните на Скопје. Чекам да видам на рекламите, го нема хотелот за Драмстор. Ги нема врби до 250.000 евра како се удавени во Вардар. Ја нема ниту златната ограда од 2,5 милиони евра. Нема ниту еден лајк за преименувањето на улиците Стив Наумов и Мексичка. Никој во говорите вчера не ги спомна златните гаќи на Прометеј. Впрочем, ДПМН избра кампања во духот на нивното владење. Кампања со лаги, украден символ и украдена песна. За жал, таквата политика на ДПМН изгради многу зидови во Скопје. Зид кон граѓаните. Ниту некој ги праша дали сакаат да им се уништи центарот на градот, ниту пак им кажа дека тоа ќе чини многу пари. Зид кон убавото, намерно да не заслепат од грозоморниот изглед на објектите, за да не видиме како ги ставаат нашите пари во нивните джебови. Зид кон спомените, Коце со насмевка му подари четвртина плоштад на некој си субрата Рој, а ја изгради зид кон борците од НОБ и ослободителите на Скопје да не пристапат и чествуваат на плоштадот. Зид меѓу сограѓаните, како да сме Палестина. Не се погледнуваме во сопствениот град. Едните си играат со таблите на училиштата, а другите си поигруваат со законот за бранителите. А децата наместо да си играат, ги праќаат да горат на барикадите. Драги пријатели, затоа ни се потребни промени веднаш. Време е за промени. И тоа не само на локалната власт во Скопје. Време е за промени на суровата реалност во која што живееме. За промена на оние кои се уште веруваат дека за своите грешки и криминал може да обвинат некој друг. Јас, Јани Макрадули, се кандидирам за градоначалник, затоа што сакам да го градам Скопје во согласно со желбите и очекувањата на граѓаните. Почитувани пријатели, не смееме да дозволиме нови 4 години во кои Скопје се уште ќе биде град заморчен, експериментално глувче на задоволство на малкумина. Потребно не е да го запреме неодговорното однесување кон градот и кон граѓаните. Јас во тоа верувам. Потребно ни е да провериме колку пари потрошени за спомениците и барокните фасади завршиле на приватни сметки. Потребно ни е да го запреме урбаниот хаос и загадувањето. Па потребно ни е зеленилото кој што ни го претворија во бетон. Потребно е да ги срушиме зидовите кои не делат, раскаруваат, осиромашуваат.
Време е за промени. На Скопје и на неговите граѓани им личи промените да почнат токму од тука. Скопје не може да го измами никој. Скопје не може никој да го исплаши. Скопје знае да ја зачува својата душа. Скопје знае да се крене од пепел. Скопје знае да препознава. Скопје не треба да ја пропушти оваа можност. Скопје треба да избере меѓу злодела и визија за паметен, модерен град. Мојата визија за подобро Скопје е кога само граѓаните одлучуваат. Желбите на еден човек да ги замениме со скопски дијалози, кои ќе не донесат до заедничко решение што е најдобро. Анонимните заљубеници во барок да ги замениме со победници од меѓународен конкурс. Скопје не мора да биде најзагаден град во светот. Во Скопје може да се дише со 500.000 метри квадратни нови зелени површини, ако нема сечење повеќе на шумата водно, ако се заменат сите застарени сијалици во градот, ако гасификацијата ја започнеме веднаш, и тоа не е ветување, тоа знам да го направам. Младите не мора да вадат туги пасоши и бегаат во странство. Јас имам визија и план како за Скопје младите ќе работат. Со стипендии за дефицитарни стручни кадри и обезбеден дуќан во старата скопска чаршија ќе може од средно училиште веднаш на работа. Вложувањето во енергетската ефикасност штедат пари и отварат нови работни места. Време е градот да инвестира во индустријската зона во Избегово. Скопје не заслужува да го носи епитетот кич на Балканот. Напротив, може повторно да биде лидер и центар на културата. Со поголем буџет за младите уметници, отварање независен културен центар и тоа токму во зградата на Водовод што е градот, во кој ќе се сместат и сите невладини организации кои што работат со градот. Со пренамена на катна гаража во гаражен простор за млади рок бендови. Четврток пак ќе биде скопска шема, и тоа до покасно. Скопје може повторно да биде место во кое ќе се спортува. Затоа ќе го вратиме баскетот по скопските мала. Не само што ќе го изградиме најголемиот скејт парк, туку ќе организираме шампионати во Скопје. Урбаниот велосипедизам ќе биде реалност, а не еднодневно сликање на градоначалникот. Скопје ќе има затворена тркачка патека. Скопје мора да биде безбедно. Ќе вклучиме училишен полицаец за да тепачките во школите станат минат. Полицаецот мора да биде наш прв сосед, секако без овој министер за внатрешни. За Скопје, каде се учи со мерак, со бесплатен превоз за сите ученици и студенти, реновирање на сите средни училишта и изградба на прва државна гимназија во општина Аеродром. Со почит кон наставниот кадар, зашто сум јас нивен природен сојузник, ветувам изградба на студентски град. Драги пријатели, на Скопје во 2013 му треба програма и план за живите. Во мојата визија Скопје може да се развива во интерес на граѓаните, обезбедувајќи квалитетен живот.
Со нови мостови, побрзо и побезбедно да стигнеме дома или на работа. Со нови пензионерски домови да уживаат во возраста, со подвозници за да ги чуваме децата, со дневни центри да се грижиме за болните, со пристапни рампи да бидеме достапни за сите. И сето тоа е можно, почитувани пријатели, со заштеди, вложувајќи во модерните технологии, со водење домаќинска политика, со помалку давачки кон градот. Ветувам, веднаш ќе ги намалиме за 5% сите комунали и даноци кон градот. Јас го сакам Скопје обединето околу различностите. И затоа ќе изградам пешачката патека од музеот на град Скопје директно до Скопската чаршија како символ на обединувањето. Веќе никој нема да не дели. Почитувани сограѓани, драги пријатели, време е Скопје да се промени. Време е да си го вратиме нашиот украден град. Време е за градоначелник на сите граѓани. Време е за градоначелник со визија за 21 век. Време е иднината на Скопје да започне сега. Јас верувам во тоа. Придружете ми се. Вклучете се заедно да се избориме. Па кога, ако не сега? За кого, ако не за нашето Скопје? Зашто, ако не за иднината на Македонија?